Европската унија да покаже одлучност и да ја даде на Македонија датум за почеток на преговорите за членство. Одложувањето на проширувањето дополнително ги усложни состојбите, а статус квото во интеграциите во комбинација со економската криза и безбедносните предизвици ги направија Балканот и Република Македонија уште поранливи на надворешните фактори на дестабилизација, порача председателот Ѓорги Иванов на форумот Кран Монтана кој се одржува во Брисел. Очекуваме Европската унија да покаже одлучност и на Република Македонија да ѝ даде датум за почеток на преговорите за членство. Сите европски стандарди и принципи се усвојуваат додека течат преговорите за членство. Со секое затворено поглавје земјата се европеизира и се приближува кон посакуваните европски стандарди. Во говорот Иванов се осврна на потребата од соработка за регионалната безбедност, инфраструктурно и поврзување на регионалниот пазар. Мигрантската и безбедносната криза покажуваат колку е необходно да соработуваме на полето на регионалната соработка, регионалната безбедност, за да одолееме на глобалните безбедносни закани и ризици. Добар пример за ваквата соработка е помошта што ја добиваме од неколку европски држави во екот на мигрантската криза. Попладнево закажана е средба со заменик председателот на владата и министер за надворешни работи и европски прашања на Белгија Дидие Рејндерс. Вчера Иванов се сретна со председателот на Европскиот совет Доналд Туск.